Специјалното јавно обвинителство им ги блокираше сметките на фирмите на осомничените во Империја. Забрането е продавање на уделите на компаниите, бидејќи постои сомнежи дека била прибавена имотна корист, информираат од Кривичниот суд. Постапувајќи по два предлози на надлежното обвинителство за привремено запирање на извршување на финансиски трансакции на правните лица за кои постои основано сомнение дека со кривичните дела лицата опфатени во конкретниот предмет прибавиле имотна корист, судијата ги прифати предлозите и со решенија наложи на повеќе банки да го запрат одливот на парични средства од сметките на предметните правни лица. Во меѓувреме, адвокатите на бизнисменот Јордан Камчев, кој е сопственик на Орка Холдинг, негодуваат бидејќи бил спроведен пред судија на претходна постапка без судски налог. Во телефонски разговор за Еден ТВ велат Камчев во петокот не бил во полициска станица, туку од неговата компанија Орка Холдинг го однеле директно на распит во Кривичниот суд. Делата според кои е осомничен Камчев биле застарени, смета одбраната. Со вакви аргументи веќе е поднесена жалба до Кривичниот совет на Скопска единица, со која бараат Камчев да излезе од притвор. Побарале на јавна седница пред тројцата судии и кривичари да ги образложат аргументите. СЈО демантира дека немале судски налог. Наредба за лишување од слобода за Камчев е издадена од судија на претходна постапка по поднесен предлог за определување на мерка притвор. Последниот претрес е извршен во фирма во која Камчев не е ниту управител, ниту сопственик, а одговорното лице на таа фирма, односно управител, бил присутен при претресот до крајот на претресот, заедно со својот адвокат. Во жалбата го оспоруваат и мандатот на специјалното обвинителство, бидејќи кривичните дела се извршени од 2002 до 2013 година, сметаат адвокатите, но од СЈО ставот е дека може да поднесат обвинение. Предметите се преземени пред едно 5-6 месеци, точно не знам колку, сите се преземени во тој период и врз основа на нив е воспоставена надлежност, врз основа на кој, согласно нашиот закон за јавно обвинителство, имаме право да водиме истрага и да покренеме обвинение. И за повеќе предмети имаме така преземено предмети и за истите имаме право да поднесеме обвинение, што ќе се случи во идниот период. Доцна во петокот по 30 дена притвор добија Јордан Камчев, Ненад Јосифовиќ, Цветан Панделески, Зорица Арсовска и Тодор Мирчевски. Осомничени се во истрагата на СЈО Империја за кривичните дела злосторничко здружување, измама, перење пари, злоупотреба на службена положба. Пред три дена СЈО изврши претрес на 12 локации. Од Орка Холдинг, специјалното обвинителство одзело лаптоп компјутери, USB-ња, телефони, документација.